Премиерот Зоран Заев со владина делегација денеска и утре ќе престојува во официјална посета на Бугарија. На средбите со бугарскиот премиер Бојко Борисов и председателот Румен Радев ќе се побарат Бугарија како иден председавач со ЕУ, поддршка на патот за членство на Македонија во Унијата и во НАТО, како и напредување на соработката меѓу двете земји. Министерството за здравство воведе телефонска линија за директна комуникација на граѓаните со министерот за здравство Арвен Таравари преку мобилните апликации Viber и WhatsApp. На телефонскиот број 071349999 граѓаните преку електронска порака може да се обратат до министерот со било каква идеја, со предлог, со пофалба или пак за одредени неправилности, обиди за корупција и нерегуларности со кои се соочиле во функционирањето на здравствениот систем. Британскиот министер за Брекзит Деви Дейви се согласи со барањето на Унијата преговорите за истапување на Велика Британија од ЕУ да се водат во две фази. Согласно договореното, во првата фаза ќе се преговара околу постигнувањето договор за условите за излез на Велика Британија од Унијата, а дури потоа во втората фаза ќе се разговара за едните британско-европски односи и за можен договор за слободна трговија.